Вашата телевизија нека одбере локација каде да се одлага калта од пречистителната станица. Нека предложи решение доколку сметате дека она што ние го правиме е несоодветно. Ова е ставот на министерот за екологија за скандалот со депонијата во близина на заштитната зона на изворите Рашче, што го обелодени Алфа. И сега вие предлагате што да правиме со тоа? Министерот признава дека станува збор за жешка еколошка точка, но и дека Македонија немала капацитет соодветно да ја третира калта, која веројатно содржи и тешки метали. Но за жал ние немаме можност ни моќ да чистиме таа отпад која ние сега земаме од базенот, но заради тоа ние употребиме депонијата. Кој има инфраструктура и подземни канализации да повторува, да третира тоа, тие отпадни води. На интерес на јавност. Заради тоа не реупотребаме ние таа депонија, но употребиме заради реабилитација на базенот и на пречистителна станица во Јагуновце. Минатата недела токму по налог на Министерството за екологија започна да се транспортира кал од пречистителната станица на Југохром и да се испушта на старо-новата депонија во близина на заштитната зона на изворите Рашче, во општина Јагуновце, на само 500 метри од првите куќи, а локацијата ја избрало самото министерство. Тука со децении се носеле остатоци од индустриското производство на Југохром, кои меѓу другото содржат хромати на калциум, алуминиум, натриум, но и шестовалентен хром, за кој е докажано дека е канцероген, односно опасен за човекот и животната средина. Низа научни трудови предупредуваат дека оваа депонија потенцијално може да ја загрози водата која ја пијат над половина милион скопјани, а со нејзиното реактивирање опасноста само се зголемува.